за нас центар на вниманието, центар на светот е поединецот, граѓанинот. Заради тоа е смислата на постоење и на општината, и на владата, и на парламентот. Ви ветувам време во кое што ќе се бориме за решавање на проблемот на секој поединец. Ви ветувам комплетна поддршка и на Советот, и на новиот градоначалник за гасификација на Крива Паланка, за стопанството, за училиштата, градинките и болниците и другите јавни институции, и за домовите во Крива Паланка.